Четвртошните настани во собранието на Република Македонија во кои беа повредени новинарски екипи податен момент на трибината за меѓународниот ден на слободата на медиумите, за уште еднаш да се осуди инцидентот и да се побара брзо изведување пред лицето на правдата на насилниците и одговорност за нарачателите. Брутално напамети, току беа напамети новинарите и медиумските тимови и беа спречени да вршат својата работа. Очекуваме што беа организатори и што направија насилство да бидат изведени пред правдата. Во инцидентот од 27 април во парламентот беа повредени новинарски екипи. Ние ја искажавме сериозната загриженост со надеж дека во иднина ќе биде заштитена безбедноста на новинарите, дури и кога тие работат во собранието, а сторителите ќе се соочат со правдата. Новинарка од Канал 5 во четвртокот беше 20 минути на земја со вперен пиштол во нејзината глава, што беше лично за мене сериозна травма како прв човек на оваа компанија. Го изразувам мојот огромен револт према тие што тоа го сторија и ги делам моите лични и професионални симпатии со колегите кои што не беа поштедени таа иста вечер, но не само таа вечер. Потребен е глобален одговор на се поголемиот број случаи на заплашувања, вербални и физички напади, убиства на новинари, на урнисување на новинарската професија, на непочитување на основното човеково право на изразување и слобода на говор, беше речено на трибината. Како огромен проблем со кој се соочува медиумската сфера во светот, од кој Македонија не е исклучок, беа нотирани лажните вести. Директорот на Канал 5 телевизија Иван Мирчевски со предлог како да се надмине ваквата ситуација. Први основ е ургентна законска измена, односно имплементирање на регионалните и европските искуства, кога станува збор за овој дел за онлайн медиумите, така наречените електронски публикации. Сметам, треба да се даде одреден временски период за доброволна регистрација на истите. Кога ќе речам регистрација, алудирам на една класично нотирање, може би дали ќе биде тоа агенцијата за медиуми или некој друго тело, каде што ќе бидат нотирани за да знаеме кој стои позади нив. Ние живееме во еден виртуелен свет, каде што се појавуваат наречени правни субјекти, но не знаеме дали постојат. И институциите задолжени за следење на работата на медиумите се погласни дека нешто треба да се менува во оваа сфера, благодарам, и во сферата на електронското новинарство и социјалните мрежи. Компјутерските пробиви, ширењето на лажни вести, пропагандата и онлайн говорот на обрада се новото оружје на 21. век. Медиумите треба да бидат свесни дека, како што покажуваат податоците од истражувањата, јавноста знае што прават медиумите, дека публиката знае кога некој се обидува да ја манипулира, а кога ја информира. Ако 75% од граѓаните го формираат своето мислење, консултирајќи извештаи од повеќе од еден медиум, тогаш новинарите треба, и тоа како, да бидат свесни дека имаат одговорност да ја почитуваат својата професија, да ја работат според етичките правила и стандарди. И покрај двата закони за уредување на медиумската сфера во земјава и натаму потребни се реформи и мерки кои ќе поддржат професионално новинарство, заштита на безбедноста, ќе се осврнат на самоцензурата, на говорот на омраза кој продуцира нетрпеливост, на финансирањето на медиумите и ефектниот надзор, на креирање договори за работа со поголема социјална заштита, беше речено на трибината. Благодарам на нашите воведни говорници. Thank you very much.